Нетранспарентна и тајна процедура за добивање концесии за градење на мали хидроцентрали на реката Дошница. Вака, според младите од Гевгелија, се одвивала целата постапка, која е и нејасна и со низа индиции за корупција. Гевгеличани се револтирани и велат дека нема да дозволат да се уништи кожув за интересите на неколку бизнисмени. Ние како општество се соочуваме со белата емиграција, со иселувањето на мозокот, на клучниот дел од нашето општество, а тоа се младите. Зошто е тоа така? Зошто младите си одат од државата? Баш од причини за кои што сме сега овде. Заради таквите корупции, заради таквиот криминал, заради таквите бескрупулозни и безобразни настани и активности кои што ги прават одредени елити во државата. Ние сме тука како млади, како дел од општина Гевгелија, како официјални претставници на младите, да кажеме не, да кажеме стоп на ваквите коруптивни бизнис елити кои што сакаат да го уништат нашиот дом. Зборуваме, одиме во природа, во природа, при нашиот род, природата. Што ќе оставиме за младите? Што постарите генерации, што сегашните локални и централни власти? Почнувајќи од советник до министер, од пратеник во собрание до амбасадор, од градоначалник до премиер. Каква е таа стратегија која што ние ја креираме за младите понатаму? Дефицитот на просперитет баш поради ваквите коруптивни сделки кои што се прават задкулисно, без никаква информација во јавност, без никаква транспарентност, за кои што треба железни опинци да набиеме за да дојдеме до некакви информации, за да знаеме што се случува во нашиот град, на нашиот кожув. Гевгеличани порачуваат дека нема да се симнат од планината сѐ додека не се уверат дека нема да има никакви активности на Дошница и на кожув. Ги повикаа и политичарите да се однесуваат одговорно и да спречат непоправливи штети по природата. Кожув нас не порасна. Дошница не напои. Не можеме да останеме глуви и неми на тоа. Не, ние ќе бидеме жив штит. Со нашиот живот ќе го браниме кожув и сѐ што е од него. Имаме една јасна и концизна порака до сите тие кои што се намерачиле на нашиот кожув. А тоа е дека нема да подмрднете ниту едно камче од реката Дошница. Нема да загадите ни еден атом од воздухот. Нема една тревка да скинете од кожув. Бидејќи кожув е наш. И ние сме тука. И ние никаде не одиме. Нас нема да не собере по белиот свет. Ние од тука сме се родиле, тука ќе останеме, тука ќе просперираме и тука ќе умреме. Во саботата се одржа протест во подножието на кожув кај местноста Смрдлива вода. На планината веќе има изградено една мала хидроцентрала, со овие две планирани, доколку се изградат, кожув ќе има вкупно три мали хидроцентрали.